од исклучителна важност е Македонија да го заокружи целиот тој безбедносен систем и во делот на безбедноста, во делот на одбраната и во делот на постапувањето на вонредните ситуации. И тука мислам дека една од клучните реформи покрај реформата на безбедносните служби треба да биде во овој дел на Дирекцијата на заштита и спасување и Центарот за управување со кризи, се со цел да бидеме подготвени максимално и материјално, технички, и со човечки ресурси, да се заокружи целиот систем на безбедност на Република Македонија. Тоа ќе гарантира безбедност на граѓаните на Македонија, ќе гарантира и безбедност на целиот овој регион. Законските решенија во делот на реформите за следење на комуникација се донесени. Потеке конкурсот за избор на директор на новата оперативно-техничка агенција и некаде до почетокот на ноември ќе треба да стартува со работа новата агенција. Паралелно со тоа веќе работиме на реформа на безбедностните служби, односно што е тоа што треба да се реформира во управата за безбедност и контраразузнавање, агенцијата за разузнавање и така натаму. Тоа е нешто што ќе покаже кој модел е најсоодветен за Република Македонија и на основа на тоа ќе градиме тој капацитет на служба. За нас е важно да имаме ефикасна, модерна служба, служба која што ќе ја штити Република Македонија и од криминал, и од загрозување на уставниот поредок.